Значи, како што реков и во моето обраќање со министерот, ние го следиме, ја следиме интензивно имплементацијата на преспанскиот договор, обврските кои произлегуваат од изградбата на стратешкото партнерство, секторската соработка, меѓутоа и обврските кои што произлегуваат од членот 8 од договорот, а тоа е имплементација на промената на името. Тоа следење се случува на неделна основа преку акциски план во кој што се конкретните обврски се имплементираат од двете страни. Тоа што последно е направено во рамки на имплементацијата на тој акциски план е адаптацијата на името на археолошкиот музеј тука до нас, каде што поради логистичко-технички причини не можеше до сега да се направи, меѓутоа направивме напори да се направи соодветната адаптација, а во однос на промената на улиците, тоа е одлука на Советот на град Скопје, во кој што улицата, каде што се наоѓа Министерството за надворешни работи, е сменета од Филип II во Стив Наумов. Меѓутоа, не може да се имплементира таа одлука пред локалните избори, затоа не е ставена нова ознака, односно етикета со новото име на улицата во кој што се наоѓа Министерството за надворешни работи. А по однос на нотата за која што се заблагодари, се работи за нота, вербална нота за поддршка на кандидатурата на Република Грција за членство во Советот за безбедност на Обединетите нации за 2025 година. И јас денеска презедов обврска во име на државата дека ќе ја поддржиме Република Грција за таа кандидатура и дадов и писмена нота за таа поддршка. Се надевам ги објаснив. Не. Во однос на Не, значи Република Северна Македонија се придружуваше до сега на сите декларации и резолуции на Европската Унија по однос на прашањата за експлоатацијата во Медитеранот, така да во тој дел се заблагодари за тоа што Северна Македонија е на линија на Европската Унија по однос на прашањата кои што се однесуваат на меѓународното право и правото на морето. Господин Османи, бидејќи првпат се случува министер за надворешни на Грција вака без прашања да се замени, па ќе мора би да одговарат уместо него. Не пофали господинот Дендија за ите некои направени работи, но дали може ние да ги пофалиме грците за експлементација од нивната страна? Остануваат трите меморандуми што е говорено за тоа, таблите докаде се во Грција и докаде се комисиите. Бидејќи ако комисијата за образовни прашања нема рок, комисијата за трговски марки има уште година и половина, ако не се влажам, рок да даде резултати. Значи, каде имплементацијата и дали ваквото тивко држање на преспанскиот договор да не се имплементира, особено од грчка страна, може и да доведе до негово поништување? Про преспанскиот договор е договор кој што е во основа на нашите билатерални односи, на новата регионална архитектура и тоа е неповратен процес. Тоа е во интерес на нашата држава, ја гарантира перспективата на државата, нашите билатерални односи и никој нема да дозволи да се загрози преспанскиот договор затоа што е во наш интерес. Прашањето кои што ги покренавте по однос на ратификацијата на одредени договори и меморандуми во Грчкиот парламент ги отворив јасна средбата и прашањето на собраќајните знаци во Грција и разговаравме и по однос на техничките причини за неисполнување на тие прашања во Грчкиот парламент и се разбира дека договоривме и начин како тоа ќе се направи во наредниот период. Значи, прашањата се технички во однос на начинот на организација на работата во Грчкиот парламент и тие ги имаат предвид тоа и ќе го направат во момент кога ќе процена дека тоа е најсоодветно. Во однос на таблите
Да, објаснувањето е реално дека локалните власти се тие што не покажуваат ентузијазам. Меѓутоа и по однос на тоа прашање разговаравме пошироко и мислам дека во наредниот период ќе има решение и за тоа. Значи, договор, грчката страна ги исполни најважните нивни обврски по однос на преспанскиот договор, а тоа е поддршката за членство на Република Северна Македонија во НАТО и поддршката за почетокот на преговорите со Европската Унија. Тоа беа двете суштински обврски на Република Грција по однос на преспанскиот договор. Прашањата на меморандумите се прашање на секторската соработка, прашање на постигнување на стратешкото партнерство. Тоа е жива материја, има многу договори кои што треба да се подпишуваат. Еве, например, кај нас е договорот за спречување на двојно одоночување. Кај нас се уште 3-4 договора кои што се разгледуваат во министерствата. Но тоа не значи дека Република Северна Македонија го ја обструира секторската соработка, туку се тоа административни прашања во кои што министерствата треба да ги дадат своите размислувања и да процениме кога тие договори треба да се подпишат. Така да прашањата на имплементација на преспанскиот договор не е чин од еден акт. Туку тоа е жив процес во кој што најважно е дали има политичка волја. Тоа што денеска го констатиравме двајцата министри е дека силно веруваме во тој договор, силно веруваме во перспективата на нашето пријателство, на нашето стратешко партнерство. Силно веруваме во економските потенцијали, во соработката на сите можни сектори. Така да јас сум задоволен од оваа средба, јас сум уште поголем оптимист после оваа средба дека односите меѓу нашите две држави, а со тоа и перспективата воопшто ќе биде е подобра од претходно. Но појаснување, ако може, рековте дека ќе имаме брзи железнички поврзувања со Солун и може би Битола, Лерин. Што станува со Маркова нога, граничниот премен, зашто тој беше испомнат и во преспанскиот договор? Кога може да очекуваме евреализација конечно? Исто ги отворив и тие две прашања. Значи и двата гранични премини, Маркова нога, Лемос, меѓутоа и во Кавадарци, Мајден, Промахој, другиот граничен премин, каде што работите се уште повеќе на почетокот. Меѓутоа е многу важно да се отвараат тие прашања на секоја можна средба. Имаше скоро посета на државниот секретар во Атина на тема, на тематска средба за овие гранични премини. Така да овие се покомплексни проекти, отварањето на гранични премини е секогаш комплексно прашање, прашање кое што зависи од фондовите на Европската Унија, прашање кое што зависи од две различни законски рамки во двете држави, географскиот терен. Меѓутоа е важно дека изразивме уште еднаш двајца, дека тоа е во нашиот приоритет на двете држави и дека треба да ги зголемиме активностите по однос на отварање на овие нови два гранични премини, бидејќи на крај краишта е во интерес на двете држави, во интерес на двете економии и на граѓаните од двете страни на границата. Министре, станали збор за можна мигрантска криза, како Грција ги штити границите и дали може би треба да се зголеми контролата на нашата граница со Грција? Да, разговаравме и за таа тема. Го информирав министерот за нашата одлука да прифатиме цивили од Афганистан со цел привремено згрижување овде пред се на жени и деца, меѓутоа и констатиравме за можноста за потенцијална хуманитарна криза која што може да биде последица дали на политички или економски колапс во Афганистан, кој што може да предизвикува потоа серија на други реакции, и зашто ние мора да соработуваме, како што реков во моето воведно обраќање, како најблиски соседи, кој што заедно со кој што заедно сме се справивме во текот на претходната мигрантска криза во 2015-2016, но и сега и како НАТО партнери во регионот. Така да ќе бидеме во блиска комуникација, ќе ја следиме состојбата и во зависност како ќе се појават предизвиците заедно и ќе се справуваме. Ова заедничко справување, ова солидарност и не случајно ја спомнав брзата реакција на противпожарните служби. Затоа се тоа конкретни реакции во кои што новото партнерство
лидерство се покажува на дело. Донацијата на вакцините, поддршката за Европската унија, подпишување на договорот за гасниот интерконектор, зголемување на трговската размена, се се тоа индикатори кои што не доаѓаат сами по себе. Тие не паѓаат од небо, тие се рефлексија на добрите политички односи на кои што вложуваме, кои што ги негуваме на дневна основа. Се разбира, не секогаш во двете држави има политичка клима за поддршка на овие добри односи, но нашата улога е во услови на неповолна клима да можеме да ја оствариме нашата визија. А визијата ни е јасна. Стратешко партнерство меѓу нашите две држави, меѓусебна поддршка, економска соработка. Министр, во однос на интеграциите на Македонија, премиерот Заев најави дека очекува формирање на влада во Бугарија со тоа да тргнат и работите во добра насока и најави конкретен напредок на самитот во октомври во Љубљана. Колку сте реални очекувањата дека ситуацијата во Бугарија може наскоро да се промени и што би значил тој конкретен напредок за Македонија на овој самит и како ќе биде новото име на археолошкиот музеј? Прво, во однос на Европската Унија, тоа што е важно е ние во ниту еден момент да не ја намалиме динамиката на подготвување на државата за членство во Европската Унија. Бидејќи прашањето дали ќе бидеме членка одамно е абсолвирано. Прашањето е кога ќе бидеме членка. Не сме менувањето на политичкиот контекст во Европската Унија, во регионот, во нашето соседство, да не најде неподготвени. Значи, тоа е една фиксна константа која што е на константа која што на која, по која што мора да се водиме. Реформите мора да продолжат дури и со поголем интензитет. Јас гледам дека тоа разочарување се одразува и во администрацијата, се одразува во службата државна. Меѓутоа, мора да го вратиме ентузијазмот, бидејќи под еден, реформите ги правиме за нашите граѓани, под два, ќе дојде момент кога ќе се деблокира процесот, како што се деблокираше претходно за НАТО. И тоа не смее да не најде неподготвени. Второ, прашањето за започнување на преговори веќе не е прашање наше. Прашање на Европската Унија што ќе прави со овој процес, што ќе прави со регионот, дали ќе го зачува кредибилитетот на овој процес. Треба да се дадат јасни пораки по однос на регионот. Јас ги знам пораките, бидејќи 26 земји членки се разочарани за ова што се случува. И знаат дека Северна Македонија заслужува веднаш да ги почне преговорите. Меѓутоа, состојбата е таа во Република Бугарија, се оди на трет циклус на избори, политички непредвидливо, и тоа што можеме во овој контекст е да продолжиме со комуникацијата, со цел да не направиме комплетно прекинување на комуникацијата, и тоа го правиме. Јас во петокот имав разговор со министерот, договоривме нова динамика на контакти на експертско ниво. Меѓутоа, дали ќе има, може да има прекршување одлука без политичка влада, се покажа дека не е така лесно. Меѓутоа, тоа што можеме ние да направиме како влада е овие три патеки. Продолжуваме со реформи дома, продолжуваме комуникацијата со нашите партнери за да ги објасниме нашите позиции, продолжуваме комуникација со Република Бугарија за да изнајдеме решение. Меѓутоа, очигледно топката веќе не е во нашиот двор. Топката е во Брисел и во Софија.